Професоре, колку е реална зелената агенда во Северна Македонија? Па добро, зелената агенда секој пат треба да се разгледува во одреден контекст, кој што во случајот на нашата држава нели има една административен или би рекол политички во смисла на тоа дека започна со прифаќањето, формално започна со прифаќањето, односно подпишувањето не само на Северна Македонија, него на шесте западно-балкански земји во 2020-та, на документот кој што всушност ја пренесува зелената агенда од Европската унија, значи како една од фундаменталните политики на Европската унија и во овој регион. Е сега, прашањето тоа е едниот аспект. Вториот или би рекол поважниот аспект е всушност колку таа може да се имплементира. И тука би кажал, би тргнал малку поинаку. Би рекол дека не само што зелената агенда мора да стане нашата реалност, туку дека зелената агенда е нашата единствена шанса. Зошто? Затоа што кога ќе ги видите елементите на зелената агенда, кои што всушност утврдува дека ние како општество, како заедница, да не кажем и како регион, односно и држава и регион, мораме да се менуваме во некои фундаментални аспекти на нашето живење, кои што се однесуваат или директно влијаат и на здравјето на граѓаните, на безбедноста, на можноста за работа, односно за функционалноста на економските и финансиските процеси. Сметам дека е исклучително важно сите на секаков начин да се вклучиме во тој процес, не само политичкиот кампус, туку како општество и како заедница, за да ја реализираме. Е сега, вашето прашање колку таа е реална. Таа е реална колку што ние ќе успееме да се организираме и да ја претвориме во реалност. Токму поради суштинските прашања која што таа ги обработува, а која што се однесува нели на обновливите извори на енергија, односно енергетската транзиција, нешто што видовме дека е суштински важно, не само за секојдневното функционирање, туку и за безбедноста на граѓаните со последната енергетска криза, која што за жал беше резултат од предходните финансиски кризи, меѓутоа и геополитичките случувања во светот кој што гледаме веќе се на дневна основа, па од тука транзицијата кон користење на чиста и енергија од обновливи извори е фундаментално прашање за нас. Фундаментално затоа што тоа сега влијае директно и на оној вториот дел во однос на деконтаминацијата, би рекол, на почвата, водата и воздухот во регионот кој што имаме. Регионот на Западен Балкан е високо контаминирана зона. На дневна основа, токму или преце, поради типот на енергија, односно начинот на производство и горивата кои што се користат, фосилните горива, за жал, ние се уште сме во високо ризичните категории, односно гледаме на дневна основа дека градовите во Македонија, односно во регионот, секој пат високо котираат, а некој пат се и на првото место на најзагадени градови во светот. Тоа е регионален проблем. Значи, ние ако видиме дека не само кај нас, особено во периодот на енергетската криза, кога се моравме, се вратиме на фосилните горива и да активираме некој од енергетските постројки кои што работат на овие горива, меѓутоа истото се случува и на Косово, истото се случува и во Србија, дури има дел и во Северна Грција, која што мислам дека во овој момент и предничи во таа транзиција, се разбира како членка на Европската унија, во транзицијата кон обновливи извори на енергија. Знаете, ние, зашто велам дека ние мораме, односно дека тоа е единствената шанса за нас да обстоиме како општество, затоа што доколку не обезбедиме здраве и чиста животна средина, пред се преку користењето на обновливи или транзиција кон обновливите извори на енергија, ние едноставно ќе го уништиме просторот, ќе уништиме животната средина во која што живееме, никој повеќе нема ниту да може, ниту да сака да живее тука. Ако немате вие луѓе кои што сакаат тука да живеат и можат да живеат, луѓе кои што сте здрави, вие немате ни економија. Ако немате економија, немате ни држава. Ако немате држава, немате веќе систем кој што го уредува овој простор и оваа заедница, и едноставно исчезнуваат сите оние големи наративи кои што сега секојдневно ги слушаме, како што се на пример дека директни странски инвестиции една или друга политичка опција ќе донесат,
Во Македонија во овој момент најголем проблем, и ова одговорно го тврдам, затоа што како дел од тимовите, односно како проект лидер на одредени при изработка на стратегија за одредени општини во државата, се соочуваме со еден непобитен факт, а тоа дека нема луѓе кои што може да работат. Недостатокот на човечките ресурси фактички е најдраматичната состојба во овој момент, со мали изгледи да се подобри. Зошто? Затоа што работната сила, нели, човечките ресурси мигрираат таму каде што можат да добијат подобри услови, поголема заработувачка, подобри услови за живење. И овде не говорам само за високообразовниот кадар, овде говорам и за нискоквалификуваната работна сила, која што веќе не е на располагање. Нема да има нови директни странски инвестиции доколку немате кадар кој што може да работи во тие фабрики или во било кој индустрија, односно организации, и при тоа не можеме ниту да иницираме, односно да организираме било каква трансформација на општеството. Затоа велам, тоа е суштината. Сите тие работи се поврзани, нам ни треба еден мултидисциплинарен пристап во разбирањето на поврзаноста на овие аспекти и суштината на тие процесите, затоа што без еден сегмент од овие процеси кои што се во зелената агенда, ние немаме шанса за подобра иднина во нашата земја. Може би владата, односно било која институција која што има ингеренции да се справува со сите овие проблеми, ајде да така да ги наречеме, за кои што вие зборувавте, ги поседува и овие информации, да предпоставиме дека ги поседува. Дали поседуваат системско знаење како да ги надминат овие проблеми и како во рамките на таа зелена агенда која што треба да ја оствариме, можеме да постигнеме некакво нејзино имплементирање и ајде и надокнадување на човечките ресурси во таа насока? Да, владата на Република Северна Македонија со подпишувањето на овие меѓународни договори и процесите во кои што е влезена, не само што треба, него и мора да ги имплементира, односно мора да ги има овие информации и знаење. Е сега, работата е дека всушност имплементацијата на една таква програма, односно на еден таков процес кој што треба да биде суштински трансформативен за нашето општество, не може да се случи само со политички инструменти. Факт е дека целокупниот процес започнува таму, значи политиката е таа која што ги дефинира и ги потврдува овие програми, односно рамката во која што делуваме, но обврска е на владата е всушност да ги вклучи сите засегнати страни и сите фактори во општеството кои што можат да придонесат и треба да придонесат во процесот на трансформацијата. Тука пред се мислам на образованието, значи образованието од најмали нозе, па се до високото образование, науката, во која што, за жал, нашата држава воопшто не инвестира. Веќе општо место е дека Македонија има дел процент 0,001 од бруто домашниот производ наменет за наука. Со тоа не можете да очекувате вие да имате научна работа, односно научни истражувања кои што ќе овозможат и ќе го поддржат процесот на трансформација на нашата држава. Од друга страна, апсолутно мора да бидат вклучени и стопанските организации, односно бизнисот, бидејќи тие се директно засегнати од зелената транзиција. Таму мора, и тоа по неколку ниво, од типот на енергија кој што ќе користат, преку загадувањето на воздухот, почвата и водите, па се до циркуларната или пред се циркуларната економија, која што представува еден нов концепт и која што всушност во првиот момент, нели, како сите големи реформи и промени кои што се случуваат, веројатно е наблюдувана со една негативна предиспозиција, меѓутоа која што во суштина треба да донесе нова енергија, нов импакт во начинот на кој што ние функционираме. И се разбират граѓаните, односно преку различните форми на делување од граѓанските организации, невладиниот сектор, па се до индивидуалците кои што морат да разберат, да бидат најпрвин запознаени, информирани, а потоа на некој начин и вклучени во овие процеси. Така да јас сметам и очекувам дека било која влада, дали мислам од било која политичка провиненција, има обврска да ги вклучи сите кои што можат да придонесат во овој процес, затоа што зелената агенда или зелената транзиција
е хоризонтален процес. Таа мора да се случи во сите аспекти на нашето живење. Таа не е вертикален процес, таа не е само изолирана во еден сегмент или во една професија или во еден дел од економијата, туку таа мора да се случи во сите аспекти на нашето живење. Го спомнавте образованието и колку треба во него да се инвестира, а колку ние всушност инвестираме. Го спомнавте хоризонтално поставување на работите во однос на зелената агенда, дека тоа не е хоризонтален процес, тоа го рековте на крајот. Меѓутоа, колку младите се визионери, колку тие се заинтересирани, вака како што се поставени работите, да работат на тој принцип, да размислуваат, да креираат идеи кои што би придонеле кон оваа зелена транзиција. Видете, младите се секој пат заинтересирани за иновации. Прашањето е колку ние ќе ги подготвиме и колку ќе им овозможиме да тие иновации станат реалност. А зелената транзиција, зелената агенда, зелената транзиција, дигиталната трансформација, циркуларната економија се нови концепти. Нови концепти за нашето општество, па би рекол и во Европска унија, Европската унија. И ние имаме обврска на некој начин да тие ги вклучиме во процесот на образование за да бидат разбрани на вистински начин, но исто така да можеме да најдеме наши автентични начини како тоа ќе го интегрираме во нашето живење и во процесите кои што го задвижуваат нашето општество. Е сега, кога велам хоризонтален процес во доменот на образованието, што тоа значи? Тоа не значи дека треба да се воведат специализирани студиски програми на неколку факултети или на неколку универзитети, туку дека концептите на зелената агенда мора да бидат интегрирани во секоја студиска програма без разлика на дисциплините. И ова, кога го говорам, е, се би рекол, согледување кои што ние сме ги разгледувале во процесите на изработка на одредени стратешки документи, например, изработката на стратегијата за паметната специализација, која што исто така е во тек, и која што исто така ги допира овие аспекти, процесот на изработка на стратегијата за циркуларната економија, која што абсолютно е важен процес и која што мора да ги вклучи сите чинители. Меѓутоа, за да тоа се случи, вие мора да имате, да ги имате основните принципи на циркуларността, на дигитализацијата, на зелената агенда, на обновливи извори на енергија, на заштеда на енергија, на одржливост во развојот на секое општество, односно на нашата заедница во овој случај, интегрирани во сите овие програми. Да можат не само архитектите или градежните инженери, туку и машинските инженери, дури, ја би рекол, и од, се разбира од природните науки, кај што ги имаме фундаменталните знаења и науките, меѓутоа, ја би рекол, дури и во доменот на обштествените и хуманистичките науки. Например, ние во на архитектонскиот факултет работиме во соработка со наши партнери од Техничкиот универзитет во Делфт и, например, на развивањето на аспектите на урбаните наративи. Значи, наративите се еднакво важни за нас во разбирањето на процесите и состојбите кои што се случуваат во просторот, просторите на градовите, особено каде што е најголем интензитетот на контакти и создавање на нови просторни конфигурации, кој што пак може да се поврзе со литературата, кој што може да се поврзе со алатките, кои што, например, книжевноста ги има, а кои што се исклучително важни за разбирање на одредени феномени и аспекти и создавање на нови можности, нови вештини, нови знаења и нови вештини, како ние да се соочиме со одредени предизвици. Затоа велам, во сите студиски програми мора да бидат вклучени овие принципи на зелената агенда, за да можеме ние постепено да создадеме знаење и капацитет за разбирање кај младите генерации, кои што потоа преку специјалните, преку специфичните знаења за секоја од професиите, ќе го најдат начинот како да иновира. И се разбира, сето тоа е возможно само ако се инвестира во иновациите. Без инвестиции во образование, во наука и во иновациите, односно поддршка на тие иновации, нема шанса да говориме за било какви иновации. Бидејќи тие не доаѓаат од никаде. Знаете, често пати говориме ние за нови индустрии, за креативни индустрии, говориме за дигитални алатки, говориме за иновација и сето тоа. Ние ако немаме индустрија,
не можеме да имаме ни креативна индустрија, затоа што креативната индустрија сепак треба да се наслони на одредени производни процеси и би рекол ресурси во кои што и креативниот еве во доменот на индустријскиот дизајн мора да имате компании кои што се бават со производство на одредени типови на елементи за да можете вие креативно да настапите. Исто така и во однос на просторот, исто така и во однос на енергијата, во однос на дигиталните алатки. Значи ако немате развиена индустрија или во процес на развој индустрија, тогаш тешко е да направите иновација вие, затоа што мора да се соочите прво да ги имате ресурсите, а потоа и да се соочите со предизвиците на еден поинаков начин. Јас би ве прашала кои се главните перспективи, меѓутоа од ова што го зборувате се е приоритет, барем јас таков впечаток добивам и ние сме многу назад со многу од овие процеси, па затоа би ве прашала, би го проформулирала собственото прашање, што од ова е остварливо да речеме во наредните 10 години? Зашто ние поседуваме концепт за да речеме еве овде сме напреднале, сме се искачали едно ниво погоре? Да, значи мојот впечаток од тоа што сум вклучен во одредени процеси дека ние сме во фаза и тоа е за жал рецидив од она наше доцнење со евроинтегративните процеси, бидејќи најголемиот или ако не и сите соседи, веројатно со исклучок на Косово се многу понапредни во тие процеси, сме во изработка на стратешки документи за овие фундаментални процеси на трансформација на нашето општество. Ги споменав веќе стратегијата за паметна специализација, стратегијата за циркуларна економија, а кој што се еден мал дел националната стратегија исто така се работи, кој што се како да кажам првиот чекор за да вие можете започнете еден процес. Се надевам дека сите овие документи наскоро, пошто ниту една од овие стратегии не е усвоена и не е ставена во функција, меѓутоа дека наскоро ќе бидат усвоени од страна на влади и од останатите органи кои што се надлежни за тоа, за да можеме ние потоа да ги планираме мерките, односно да се планираат мерките за поддршка и реализација на тие процеси. Во сите овие стратегии, еден од првите елементи е образованието. Значи, за да можеме ние да размислуваме што после 10 години ќе биде, ние мораме веќе денес, да не кажам завчера, да влеземе во процес на поголемо, посистематизирано и понасочена поддршка на образованието. На сите нивоа се разбира со фокусот таму каде што трансформативните процеси може да бидат побрзи или би рекол по-ефикасни. Значи, образованието секогаш е првиот чекор. Вториот чекор е фактички работа со деловните субјекти, со бизнес секторот, затоа што невозможна е трансформацијата на општеството без да ги имате овие главни чинители. И сушност паметната специализација тоа и предвидува, да вие имате продуктивна врска помеѓу универзитетите, односно научната заедница, академијата, со деловните субјекти, со деловниот сектор, кој што треба да овозможи трансформација и унапредување на одредени области, кои што во таа стратегија се препознаени како ниши во кои што ние компаративно во однос на регионот подобро стоиме, односно имаме потенцијал за некаков развој. Таму пет области се препознаени. Тоа се нови индустрии, односно незагадувачки, дигитализирани, роботизирани индустрии. Понатака имаме паметни индустрии, паметно земјоделие, нешто што е огромен ресурс кај нас, а кое што апсолутно веќе го губиме како капацитет, затоа што немаме луѓе кои што ќе бидат вклучени. Потоа ги имаме IT секторот, кој што исто како и зелената агенда е хоризонтален процес и сведоци сме дека се случува на сите нивоа, и институциите, и организациите, и индивидуалците се дигитализираме. Пандемијата, една од придобивките, ако може така да се каже, од пандемијата, е нашата свесност за можностите кои што ни ги даваат дигиталните алатки, го менуваат начинот на кој што живееме, работиме, функционираме и така натаму. Понатака, четвртата област е паметните згради и паметните материјали. Значи, ова се области во кои што, низ една утврдена
прецизна научна методологија, GRC, Joint Research Center, што е научниот think tank на Европската комисија, која што фактички ги работи сите анализи и истражувања врз основа на кој што потоа се креираат политиките на Европската комисија, утврдил дека во Македонија постои одреден минат труд во однос на научни истражувања, број на научни трудови публикувани, одреден број на експерти, односно инженери и научници кои што во овој сегмент имаат постигнато одредени резултати, како и постојање на одредени ресурси и наследство во делот на бизнес секторот, односно индустрија, би рекол организации, компанији и така натаму. Нивното спојување сега во една креативна релација, всушност треба да овозможи да ние и се разбира со третиот сегмент инвестициите кои што треба да дојдат и кои што се најавуваат еве од Европската комисија. Баш вчера имавме можност да слушнеме за некои 6 милиарди евра кои што се наменети за регионот. Меѓутоа тие нема да дојдат туку така, тие ќе дојдат таму каде што ќе има програми, каде што вашите програми ќе бидат направени врз основа на вашите стратешки цели кои што сте ги утврдиле и кои што ќе овозможат реализација на мерките кои што се дефинирани во стратегиите за реализација на вашите основни и специфични цели. Значи, мора да има една структура тој процес кој што ќе овозможи за да ние можеме да ги користиме тие средства. Се надевам, верувам дека и владата е свесна за тоа, меѓутоа не само владата, туку дека и универзитетите, академијата, но и бизнис секторот се свесни за тоа, и дека само преку соработка ние можеме да создадеме можност за користење на овие или други фондови врз основа на капацитетите и поддршката кој што можеме едни на други да ја направиме, за да создадеме нови вредности, за да овие нови парадигми и програми ги претвориме во реалност, кое што беше и вашето прво прашање. Значи, имаме шанса ние, имаме можност. За среќа во Македонија се уште има луѓе кои што се способни тоа да го направат. За жал, брзо исчезнуваат тие, заминуваат. Меѓутоа, во овој момент, затоа мораме и ова ни е единствената шанса за да ние работиме на нашата иднина на вистинскиот начин. За жал, јас ке се вратам со следното моје прашање на политичко-обшественото секојдневние со кое што сме обкружени и со приоритетите кои што се даваат на дневна основа, да речеме, на зелените политики. Дали постои политички консенсус за зелените прашања и иницијативи? Дали сме на исто, независно од каде доаѓаме, каков е нашиот статус, какво е нашето политичко определување, кој од која опција доаѓа и така натаму? Јас мислам дека помеѓу граѓаните апсолутно постои консенсус, пошто секој сака да има чист воздух, чиста почва, вода, здрава животна средина, да може да заработува повеќе. Така да тука ја немам дилема. Може би консенсусот не постои ако воопшто се дискутира на ниво на политички партии, односно нивниот фокус има впечаток дека е изместен кон некои други аспекти и наративи, иако овие се тие кои што суштински ќе ги определува, ќе определуваат успешноста на нивното, да кажам, на нивната политичка агенда. Повторно ќе кажам, не постои политичка опција која што ќе обезбеди нови директни странски инвестиции доколку немаме образован кадар. Неинвестирањето, неподдршката на квалитетни кадри, односно на универзитети и факултети кои што едуцираат квалитетен кадар во последните 30 години, пошто ние имаме континуирано опаѓање на поддршката на високото образование, фактички не доведува во ситуација дека сите тие наративи на политичките партии се само флоскули. Ниту една компанија нема да дојде во да инвестира, да изгради фабрика или погон, таму каде што нема кого да вработи. Тоа е таков суштински проблем за нашата држава, да јас просто сум алармиран од неразбирањето и непостапувањето во решавањето на овој проблем. Значи, единственото нешто што можеме да го направиме во овој случај е да ги поддржиме тие кои што се најдобрите, со сета почет на сите, ние, за жал,
Во Македонија, верувале или не, имаме 33 акредитирани универзитети. Имаме повеќе од 2000 студиски програми. Тоа е невозможна состојба за една држава со 1.800.000, како што покажа резидентно население последниот попис. Нито е потребно. Тоа значи дека акредитацијата на тие универзитети е направена врз друга основа, а при тоа се децентрализира, односно се дистрибуира капацитетот на високото образование за создавање на квалитетен кадар. И тука затоа мора да ние најдобрите, не од еден универзитет, од целата држава се мобилизираат за да создадеме ресурси и човечки, и научни, и деловни, кои што ќе овозможат ова трансформација да се случи. Јас верувам дека секој од политичарите, ако ги прашате овака на едно човечко ниво, дека они ќе се согласат со сите аспекти на зелената агенда. Меѓутоа, дали тоа се коси во одредени ситуации, со одредени бизнис процеси кои што се случува, деловни процеси, веројатно да, затоа што знаете... Дали тука можеме и да зборуваме и за злопотреби во овој контекст, во ова нас? Па видете, сигурно сега, за жал, сведоци сме ние за секојдневни злоупотреби кои што се случуваат, и непостојање на одговорност за тоа, што е веројатно и поголем проблем. Злоупотребите веројатно ќе постојат во поголем или помала мерка, меѓутоа, доколку не постои системна одговорност, апсолутно исчезнува всушност она здраво ткиво во општеството кое што, знаете, ги промовира вистинските квалитети на создавањето на подобро иднина. И, меѓутоа, знаете, тоа е тежок процес, особено кога говориме за зелената агенда, кога говориме за циркуларната економија. Тоа значи, кога говориме за енергетска транзиција, тоа значи дека цели, може, или треба да очекуваме дека цели генерации на вработени во одредени сектори ќе треба да го променат своето знаење, да бидат дообучени, дообразувани и да бидат преквалификувани за некакви нови работни места. Брзината со која што ќе се создадат тие работни места, а тие работни места ќе се создадат само преку инвестиции во науката и иновациите и новите генерации кои што ќе создаваат нови незагадувачки, дигитализирани, услужни сектори во индустријата и во економијата, само тогаш ќе може оваа транзиција да ја направиме што по-безболно. Меѓутоа, сметете дека ние ќе имаме голем број на вработени кои што и поради возраст, и поради подготовката, и поради неорганизираност и на државата, и на другите институции, па вклучително и образовниот сектор, да им овозможи таа транзиција полесно да се случи, да ние всушност имаме, како да кажем, имаме голем социјален предизвик кој што ќе се случи, а кој што ќе има и економски последици, како на лично ниво, така и на ниво на општество. А тука и политички, затоа што знаете, тој е еден круг кој што ќе генерира тогаш по-конзервативен пристап кон одредени политики и трансформации кој што ќе го забава овој развој, оваа трансформација што ќе направи само по-болна. И знаете како, по мене, иако абсурдно звучи, ние во оваа ситуација кога имаме премногу политика или политиканство, единствениот начин на кој што можеме да ги решиме проблемите, иако пак ќе кажам парадоксално звучи, е да имаме повеќе политика. Меѓутоа, политика како политики, како создавање на политики, на процеси кои што нашите одговорни политики кои што ќе ги водат овие процеси и кои што ќе го трансформираат нашето општество. Трнлив патот до зелената иднина. Секогаш е така. Да, ви благодарам многу. Благодарам и вам.